Добровечер вести на Канал 5. Вечерва во Скопје се одржува промоцијата на новата политичка партија Движење за наша Македонија Знам, чиј идеен творец е актуелниот градоначалник на Куманово Максим Димитриевски. Пред десетина минути беше подпишана иницијативата од страна на представниците на сите 10 граѓански здруженија кои даваат поддршка на движењето да прерасне во политички субјект. Пред подпишување на иницијативата, онлайн се обрати писателот Венко Андоновски, кој порача дека стои зад партијата, а исто така и професорката од ИНИ Катерина Тодоровска, која порача Македонија да се врати на колосекот, нормална држава. Во текот на вестиве ќе се вклучиме во живот изјавата и обраќањето на Максим Димитриевски. 5. мај, велик ден е единствениот можен датум за двојни избори во редовен термин, парламентарни и председателски во втор круг. Собраницкиот спикер Тала Џафери изјави дека ова произлегува по пресметка од роковите пропишани во изборниот законник, а доколку има политичка волја за да се организираат по ист ден, лидерите треба да се договорат до крајот на годинава. Ако нема поклопување на изборите во мај, Џафери вели дека крајниот рок за гласање за нова влада е 15. јули, а изборот за председател може да почне најрано на 14. март. Премиерот Ковачевски пак не гледа потреба од лидерска, како што побара Мицкоски, и смета дека нема опасност од уставна криза. Последен можен термин за втор круг, а да сте во рамки на последните 60 дена, се од 5. мај до 8. мај. Прв ден што може да се гласа за парламентарни избори е 5. мај, пошто е еден круг, последователно секој нареден ден до 15. јули, доколку се решат да разговараат за овие работи, до крајот на оваа година треба да се начисто. А сега се вклучуваме во обраќањето на идејниот творец и председател на новата политичка партија Движење за наша Македонија од промоцијата Максим Димитриевски. Толку сме, какви сме, такви сме, горди сме! Не имамо оваа сала, но не има уште неколку илјади пати повеќе во оваа сала! Затоа вечерва јас знам, а и Павле знае, и Мила знае, и вие знаете, но и тие у влада знаат што ги чека. А ги чека народот. Народот наш, македонски, напатен, столчен, ставен на подот, го газат. Газат преку него. И мува не ги лази. Мува не ги лази затоа што фотелите се комотни. Јас имам една таква во Обштина Куманово. Но кога ќе забегаш, работа на тој што стои во ќошето и тој што ти е близок е да те повлече и да ти каже сепак си само човек и ништо повеќе. Ја подпишав со овие горди и достоинствени луѓе оваа иницијатива за формирање на следниот нов политички субјект, граѓанско движење, Знам, за наша Македонија. Заедно со овие одважни луѓе и со ваша поддршка и нашата основна цел е да се вратиме на темелите на нашата државност, тоа што во континуитет го газат. И линденците, и асномците, тие ќе ни стојат како сенка, а ние ќе газиме напред заедно со граѓаните на Македонија и при тоа нема да делиме никој, ниту по вера, ниту по етнос, ниту пак по припадност, туку ќе бидеме обединети сите за Македонија. Но при тоа,
На тој пат ќе мора и да учиме. Ете, слушнавме дел од обраќањето при промоцијата на новата политичка партија за наша Македонија. Одиме натаму. Затворска казна од 3 години за кумановката Филипович, која пред 2 години кај мостот Гоце Делчев на пешачки премин усмрти 76-годишен скопјанец. Поречиси 2-годишен процес, судот изрече 3 години затвор и 5-годишна забрана за управување на возило на кумановката Гордана Филипович, која на 26. јануари 2022 година на пешачки премин кај мостот Гоце Делчев смртно го прегази 76-годишниот Слободан Ангеловски. Таа изречената казна е дочека мирно, без никаква реакција. Ја осудува на казна затвор во трајање 3 години. Судот на обвинетата Гордана Филипович и изрекува и казна забрана на управување со моторно возило две категории во трајање од 5 години. Судијката Елена Јосифович посочи дека како отежнителна околност е земено тоа што не застанала на пешачкиот премин иако веќе две возила чекале да помине пешак, а воедно и тоа што имала забрана за управување со моторно возило, како и за честеността на ваквите кривични дела. Како леснителни околности во предвид е земено тоа што предходно не била осудувана, станува збор за релативно млада личност, покажала искрено каење и тоа што незината ќерка го загуби својот живот исто така во сообраќајна несреќа. Иако били исполнети сите предуслови за безбедно одбивање на собракјат и в услови кога веќе на двете ренки биле застанати возила за да го пропуштат пешакот, обвинетата го игнорирала тој факт, продолжувајќи го своето движење, а воедно во моментот на случување на незгодата возилото го управувало иако била свесно дека изречена забрана. Адвокатката на оштетените Јована Малезанска вели дека семејството на Ангеловски нема да ја обжали одлуката на судот и дека се задоволни од текот на постапката во која активно учествувале со изнесување на докази. Сметаме дека е во рамките на законот. Казната со земени во предвид на олеснителни околности. Меѓутоа, ние највише би биле задоволни доколку во иднина не се случуваат вакви собраќајни незгоди. Синот на Ангеловски, кој беше присутен на судењето, кажа дека во неколку наврати бил исконтактиран од осудената Филипович, каде му искажала каење. А во однос на казната, рече дека ниту една казна нема да го врати неговиот татко. Побара само возачите да бидат внимателни. Инаку, во сообраќајна несреќа во 2020 година загине Јелена Филипович кај Миладиновци, ќерка на сега неправосилно осудената Гордана Филипович, а возачот доби затворска казна од 7,5 години. Невладините организации се повлекоа од работната група за изработка на новиот кривичен законник. Главниот мотив за овој чекор се измените на кривичниот законник што пред еден месец ги предложи владата за обиколувајќи работната група. Успешниот обид за измени и намалување на казните на трите клучни дела, кривични дела за борба против висок криминал и корупција, о закони хронично неказнување на високи функционери и вршители на јавни функции. Новата политика, наместо да ја врати довербата на граѓаните во законодавната и извршната власт, уште повеќе влијае кон незино подкопување со недвосмисленото праќање на порака до обичниот граѓанин дека плаќа дупло. Ги завршуваме тука вестите, имајте убава вечер.